живеат на 1000 метри надморска височина, на планината Плачковица, но водомовите имаат вода. Мештаните сами си го изградиле системот за водоснабдување уште пред 20 години. Нашиот домакин Рамис ни раскажа дека секое домакинство дало по 100 тогашни германски марки. Кога водата пуштат, нели, по нивите повеќе, тогава и снема мама, значи важно, имаме вода, ние добро вода имаме. Зашо да платиме кога имаме, ние доволно вода, немаме потреба, значи тоа селото држа водата. Од 16 населени места во општината Карбинци, кои се изградиле системи и водата си ја донеле во куќите. Само жителите на Прналија не се согласуваат јавното предпријатие да го одржува системот и да ја контролира безбедноста на водата. Во ова плачковичко село природата не се штедела. Вода има во изобилство. Жителите не се сомневаат во незиниот квалитет, бидејќи велат доаѓа директно од планината. Домакинствата кои ги користат услугите на јавното предпријатие за водоснабдување Плачковица плаќаат 30 денари за кубен метар вода, додека фирмите 52 денари. Цената е утврдила Државната регулаторна комисија. На почетокот на платата одела тешко, а со тој и работењето на предпријатието. Со тек на време, мештаните почнале да ги подмируваат долговите, вели директорот на Плачковица, но предупредува дека предпријатието може да обстои само со висок процент на наплата. Секој ше имаме интерес што повеќе села, повеќе вода да контролираме, зашто и тие имаат бенефит, и ние имаме бенефит како јавно предпријатие, и тие ќе имаат и за почиста вода, рековме, и хлорирана, а кога не е во наша собственост, немаме додир со нивната вода, немаме контрола каква вода пијат, тие самите се одговарат. Во моментот водата се вади од 17 бунари и 3 извори, кои наскоро треба да станат дополнителни извори за водоснабдување. Со работа треба да почне фабриката за вода која ќе користи вода од хидросистемот Златовица и која треба да обслужува околу 83% од домакинствата во Карбинци. Од општината планираат да ги задоволат потребите за вода на домакинствата од Плачковичкиот регион со регионален цевковод. Станува збор за водоснабдување на други 8 населени места кои што претежно во Плачковичкиот дел, тоа се населени места со помал број на жители. Таму проектот предвидува зафаќање на вода од планината Плачковица на 1600 метри надморска висина и попатно покрај регионалниот пат цевководот оди во должина некаде околу 16 километри и попатно уште 8 населени места или овој мал процент од населението кој што останува непокриен со водоснабдување би го покриле со водоснабдување преку овој, да кажеме, регионален систем во Плачковичкиот дел. Градоначалникот планира до крајот на годината со општинскиот систем за водоснабдување да бидат покриени над 90% од домакинствата во општина Карбинци.